Партијата за економски промени 21 е, значи, нова политичка партија на политичката сцена. Истата се формира токму денес, значи, денес е основачкото собрание на оваа партија, а со своите активности ќе започне веднаш по регистрација во Судскиот регистар на политички партии на Република Македонија. Целна група на партијата? Значи, приоритет на партијата се економски позитивни промени. Впрочем, тоа произлегува и од самото име. Ние ќе делуваме и дејствуваме во насока на конкретни, позитивни, конструктивни идеи, предлози, проекти, сугестии до сите оние политички субјекти, до позиција, опозиција, до власт, се со цел да се подобри стандардот на граѓаните во Република Македонија, да се поддржи, односно државата да го поддржи реалниот сектор, каде би се отвориле навистина нови реални работни места, кои што би биле привлечни за нашите стручни кадри, пред се младите, бидејќи, најискрено кажано, би сакале да го спречиме одливот на македонски стручни кадри надвор од државата. Дали засега заземате некоја страна од двете политички опции што ги има, најголемите две политички опции? Сега, засега, значи, Партијата за економски промени 21 не размислувала и нема да завземе страна, се додека истата не се регистрира. По нејзиното регистрирање ќе почне, значи, да делува согласно законот и можеби ќе завземеме страна, односно ќе бидеме отворени за соработка со сите политички партии и од опозицијата и од власта, со оние со кои што, значи, најмногу ќе се најдеме во реализирање на нашите предлози, проекти и програми. Во тој случај, значи, би размислувале и органите на партијата ќе ја донесат својата одлука. Каков интерес има за членство, имајќи во предвид имате тука млади луѓе? Значи, јас би кажала дека за премногу краток период, за период од 30-тина дена, значи, оваа граѓанска партија ги направи сите подготовки за одржување на основачкото собрание, односно за помалку од 30-тина дена беа собрани сите изјави заверени на нотар кои што се неопходни за да се одржи основачко собрание. Инаку граѓаните се од, би рекла, на најразлична возраст, но најголем простор завземаат младите. Впрочем, и 21 бројот, што неслучајно е вметнат во името, називот на партијата, е број кој што се однесува на младите, односно веќе на нивната зрелост, духовна способност, помалку, нели, бунтовност за промени и исто така бројот 21, значи, ни символизира рамнотежа помеѓу граѓаните и државата, со што ние би сакале да бидеме партија која ќе биде дел од државата, од системот на државата, но воедно ќе биде заедно со граѓаните и за граѓаните. Инаку би сакала да напоменам дека во политичката партија, Партија за економски промени 21, основачите се граѓани кои што се многу познати во својата област на делување, работење. Значи, тоа се стручни луѓе, компетентни, познати, но досега ниту еден од нив не бил експониран јавно на политичката сцена. Но се до овој момент, значи, од денес натаму тие се спремни свој придонес преку Партијата за политички промени 21 да дадат во Република Македонија и во интерес на граѓаните на Република Македонија.